Здраво дечки, јас сум Стефан и добре дојдовте назад во квиз серијата каде што решаваме различни видови на квизови. Денешниот квиз е еден вид на емоџи квиз. Ќе играм два дела од него, првиот ќе биде погоди зборот и вториот ќе биде погоди ја државата. Па ајде да почнеме, целиот квиз го имате доле во дескрипција. Имам 7 секунди да погодам. Првото е знамето на Франција и пржени компири, French fries, пржени компирчиња. Ова беше лесно. Око и телефон. iPhone, добро. И ова беше лесно. Кафе и скршено срце. Coffee break? Уху, иде, иде. Starfish, морска ѕвезда. Па да, тоа мислам беше starfish. Воздух и линија. Windline? Airline, добро да. Ченка и леб, cornbread, ако постои такво нешто, постои cornbread. Сонце и сијалица, sunlight. У, супер. Dislike и детелинка. No luck. Bad luck. Фамилија и дрво, family tree изгледа би било. Лесни се овие. Сонце и наочари, sunglasses, наочари за сонце, прелесно е ова. Потоа одиме на погоди ја државата од емоџи. Бразил? Бразил. Топ. Коцка и А. Дајса? Square. А, Куба! Добро е. Што е тој знакот? Кран. Ukraine. Украина. Добро. Една држава не погодив. Два Р клуч. Two R key. Turkey. Турција. Добро е ова направено. Два Р key. Клуч. Кија? Не, Кина, China. Ланец и А, China. Налутено, бензин и кола. О, Мадагаскар! Го погодив! Прешкртано одење, no walk, no people, не знам, Norway, Норвешка. Бидејќи ова видео е кратко, ќе решам уште еден квиз. 12 trivia questions, general knowledge, значи од општо знаење треба да ги знам овие прашања. Ајде да почнеме. Во која држава се наоѓа Мачу Пичу? Во Перу, мислам дека е. Да, во Перу. Кое е името на група од Porcupines беа ежови? Prickle, мислам. Тоа ми има највеќе логика, пошто Genghis Troop не. Prickle е. Кој од следните броеви е најнискиот prime number, прост број? Седум. Точно е. Од која планета доаѓа Супермен? Од Криптон, мислам. Кој не го знае тоа? Точно. Криптон. Што значи А во НАТО? Атлантски? Атлантик? Точно, Атлантик. Кој ќе го наследи Ким Џонг Ун? Хванг Пјонг Со, Ким Џонг Ил, имам слушнато за него дека постои кој човек, па. Точно е Ким Џонг Ил. Кој е главниот град на Нигерија? Абуџа, мислам беше. Точно. Кој е единствениот американски претседател да служи два мандата на поен? Франклин Д. Рузвелт. Добро. Која крвна група е универзална? Нулта позитив. Не, нулта негатив, тука има ја позитив, викам. Да, точно е нулта негатив. Од кој елемент се направени дијамантите? Карбон? Точно е. Колку срциња, срца има октоподот? Три? О, бој. Три! У, вау! Што е отолоџи? На парички? Не, за уши. Со која држава граничи Чад на север? Со Најџер? Либија. Не знам точно каде е Чад. Кој од следните филозофи е највеќе со класично conditioning? Фројд? Иван Павлов. Добро. Што е халитозис? Bad breath? Лош здив? Точно е. Колку години има во скор? Што е скор? 20? Не знам. Точно е 20, но не знам што е ова скор. Кој е петтиот елемент на тоа хемија? Не знам како се викаше. Не ми текнува. Борон? Точно е. Прв водород, хелиум, литиум, берилиум, па борон. Кој е втор по големина град во Австралија? Мелбурн? Да. Која е тежината на мозокот на човекот? 7 pounds, ова, не знам, 3. Не разбирам ова pounds. Во која година потона Титаник? 1912. Тоа го знам. И толку. Па и овој квиз ќе го имате доле во дескрипција. Се надевам дека ви се допадна ова видео. Ако ви се допадна, не заборавете да оставите лајк, коментирате доле каков друг вид на квиз сакате да видите и се гледаме во наредното видео. Чао!